секако во овој момент ќе отвориме темата и споменаме со Елена, нема побав начин да го започнеме утрото освен како тема толеранција, која што некако ја одгатнавме ова утро. Да, никако напоминавме дека за жал се помалку постои она толеранција помеѓу луѓето, дека се помалку има трпеливост, дека се помалку има разговор за прочем да дојде треба до одредена емпатијата, да, тоа е емпатија и слично. Тоа е важно. Но драго ни е што имаме едни прекрасни дами од Скопје Европеја, односно хуманитарна женска организација кои што секогаш обрнуваат внимание на токму вакви настани. 16 ноември е официјално интернационален или светски ден на толеранцијата. Колку сме толерантни, дали знаеме да бидеме толерантни, зошто во последно време се помалку ја има толеранцијата и слично. Конкретно на оваа тема со Маја Бабич и со Сонја Бибановска, председател впрочем и на Скопје Европеја. Добро ни дојдовте. Добро ви најдовме. Добро утро. Прекрасни дами за убав разговор. Маја, Сонја, вака ќе започнам. Утрово со Елена кога коментиравме за гледачите околу толеранцијата и најдов на оваа реченица, вели: ако сакаме да научиме да бидеме толерантни, непријателот ќе ни биде најдобар учител, вели Далај Лама. Паметен човек. Паметен, да. Човек, паметен човек што убави работи и знака жарта. Убава мантра за денов, нели? Да. И има уште. Има многу вакви. Има многу вакви убави исто така. Има јас што ми остави впечаток е на Џон Кенеди. И кака, ако не можеме да ги пренебрегнеме различностите, тогаш дајте да се обидеме да го направиме светот поле каде што можеме да ги разбереме различностите. Затоа што толеранцијата е всушност прифаќање на различностите. Јас се извинувам да не упаѓам, меѓутоа ќе ни биде емисијата интересна нашиот разговор. Ова толеранција не е слобода. Толеранцијата е да ја прифатиш различноста на секому. Така да и да не имаме голема тој наш соговорник или од апсолутно. Маја, може би сакаш ти малку повеќе, па. Добре, јас би сакала за денот, значи 96-та година Обединетите нации со резолуција одлучуваат дека ќе го слават како светски ден на толеранцијата. Тоа само покажува колку Обединетите нации согледале, детектирале дека не само во Македонија, секаде во светот глобално е проблем немањето толеранција и немањето сенс, чувство да разбереш дека другиот е различен. Како да заборавивме да се конектираме едни со други и да се споиме. Така е. И овој ден всушност потикнува, треба да потикне, треба да потикне вакви разговори, треба да потикне конференции, треба да потикне акции, треба веројатно сите некако да помислиме. Со кампањи, со проекти ширум светот. Да. И затоа Innerville клуб Скопје Европеја, чии членки сме ние, нашиот клуб, решивме покрај нашата преубава сладка акција Paid Forward, што ние што беше вклучите. Решивме да го правиме и ова како еден наш значаен настан во годишната програма. И утре? Четвртак? Тие се закупите. Утре правиме една конференција во Холидин од 13 до 15 часот, на која што имаме преубави говорници. Навистина сме горди и благодарни на луѓето кои што ни прифатија. Вие зад камерите, Маја, ми споменувате, тоа ќе биде на некој начин тркале за маса, ќе се дебатира, ќе се... Да, да. Кога ќе ви ги кажеме говорниците, Сонја, ќе биде предизвик. Колку ќе биде предизвик. Јас би сакала само неколку реченици да кажам, најпрво исто така и дополнително уште една промоција на нашиот клуб. Innerville клубот Скопје Европеја се формираше минатата година на 3 декември. Оваа година имаме годишнина. Меѓутоа, да, и горди сме на нашата годишнина, ќе направиме една мала забава. Со тоа што сакам да напоменам дека Innerville клубот веќе постои 14 години во Македонија. Првиот клуб е Innerville клуб Скопје. Но минатата година со големи напори и со голем ангажман на нашиот председател господја Анита Пешева, која што морам да ја споменам, направи една вонсериска, да кажам, и вончовечка активност за да успееме да формираме уште еден клуб во Македонија. Со своје седиште? Со своје седиште во Скопје, тоа е Innerville клуб од Скопје Европеја, зашто ова е еден нов бренд од клубовите на Innerville Европеја. И како пет клуба кои што веќе постојат во Македонија, такви се во Битола, Куманово и Велес, и двата во Скопје, ние имавме таа чест и да формираме и да добиеме сертификат за Innerville ова дистрикт 255. Инаку со гордост да кажеме дека ниту една држава во регионот го нема овој дистрикт, затоа што дистриктот е лидер по тоа што ние имаме, да, жени кај што ќе влезат.
Така, ние сме стварно абсолютно, много горди. Абсолютно, не, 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 аз сакам... можеш да си одиш, ако сакаш. Стига, аз да го напуснам разговора. И ние сме много горди и на нашиот клуб, и на дистриктот, и правиме стварно вонсериски напори со сите наши и физички, и материални можности, колку што можеме да помогнеме. Како што Маја претходно веќе кажа, ние оваа година имавме исклучително голема акција, тоа беше Pay It Forward. Се надевам дека идната година таа ќе биде многу посодржинска и многу посеопфатна, ќе се потрудиме да, да ја анимираме поголемата општествена јавност. Како што намераваме и за идната година овој настан да биде многу, многу поголема и посодржинска форма. Но морам да споменам дека имавме и голем број на активности во текот на овој период. Тоа беше помош на детското SOS село, индивидуални помошти, бевме донатори со хуманитарна помош во дома за родители. Ова све уживо. Има една мува, имаме мува во студио што е многу досадна. Елена Вели сака да се стопли во студио. Пошто ние имаме тема толеранција, ќе истолерираме мувата, да знаете уште еден голем. Така, ќе истолерираме. Така да ова само уште сакам да кажам дека ова стварно е голема гордост и чест за нас, со извонредни напори успеавме за утрешната конференција, односно тргалезна маса, да обезбедиме соодветни говорници кои што ќе разговараме, со кои што ќе разговараме на различни теми од областта на толеранција, односно на дискриминацијата. Само сакам да напоменам дека ова мораме да посветиме многу повеќе внимание. Минатата година јас бев на еден регионален форум за со намера да бидам и тоа случајно во Белград. Веќе регионот формираат национални стратегии во однос на толеранцијата и дискриминацијата. Да се така, едуцираат, да, информираат. Абсолютно, абсолютно. И стратегија, државна и стратегија. Държавна стратегија. Да, абсолютно. Така е. Ја само сега би сакала да кажам во однос на учесниците кои што се утре на тркалезната маса, а потоа ќе продолжиме. Значи, поздравно обраќање имаме на господја Луис Винтон, постојаниот координатор на Обединети нации на Република во Република Македонија, со оглед на тоа што ова е под покровителство на UN. Господја Фрсина Ташевска Ремејски, пратеник во собрание на Република Македонија и некој бивши поранешен министер во социјал и труд, социјалната дискриминација и нетолеранција. Господин Александар Даштевски, кој што е председател на Комисијата за заштита од дискриминација, состојбите во Република Македонија, официјална статистика. Господи Уранија Пировска, председател на Хелсиншки комитет за човекови права во на Република Македонија со тема човекови права и дискриминација по основ на сексуалната определба. Татјана Стојановска Иванова, нашата уважена професорка со хипокризија и толеранција. Господја Гина Теодосиевска, раководител на Оделението за меѓународна соработка и меѓународни копродукции на МРТ, уметнички директор на Браќа Манаки, но исто така и член на Советот на Министерот за култура и образование на за култура на Република Македонија, културолошка толеранција на различностите. Силвија Митевска, тоа е председател на една организација ТАК, која што ќе зборува за родова еднаквост во спортот. Наш пријател е Силвија ТАК. Баш ни е драго. И господја Ана Петровска, председател на специјалната Олимпијада на Македонија, инклузија на лицата со попречености. И сега само различни теми. Тоа сакавме. Повеќе различни теми. Не сакавме да се фатиме за една тема и таа да ја дебатираме. Туку баш да видиме до кај сме со комплетната толеранција. Некој е ваше видување во однос на тоа колку Македонија и колку македонците знаат да бидат толерантни. Имате ли некоја да ваша визија во однос на тоа како или како што споменав ја, некаде неопходна е малку поголема едуцираност на луѓето, информираност малку повеќе за да. Лично мислам дека сме во моментов нетолерантно општество во крајни граници и мислам дека од друга страна како контрапункт на сето тоа сметам дека сме добри луѓе и дека треба само малку да размислиме што правиме и каде одиме. Некако сме сите забудалени со нашата трка како по нашите визии. Како да ми ги читате, мислите? Мислам дека сите како единки во обштеството не знаеме каде тераме. Абсолютно. Дали тоа се случува со Елена, бевме со прашалници утрово. Брзото време, интернет, не можам да не знам, не можам ама да го... сме нетолерантни дефинитивно. Нетолерантни сме кон себе. Кон природата, кон животните, кон луѓето. Кон различните, ние престанавме да се слушаме. Тоа сакам да кажам, нема разговор. Нема. Значи, за да се реши одредена разлика на крајот на криштата, јас
треба да ве прашам. Точно. Зошто е тоа така? Абсолютно. Значи, ако тоа не е нешто што е свойствено за мојот ум, да го разберам сето тоа, јас сакам да прашам. Јас по и природа треба да се чува. И природа да го почитуваш. Абсолютно. Премногу мислам дека се осудуваме. А не да осудуваме. Така. Обседното премногу се осудуваме, доколку размислуваме или пак функционираме различно. Мислам дека е тоа немоќта да ги смениме работите. Мислам дека е немоќта во моментов да влијаеме, не знам што да кажам. Маја Сонја, само до вербата има јас би сакала само да кажам и дека, да не бидам погрешно сватена, меѓутоа и развојот на демократијата во општеството ќе допринесе апсолутно за многу поголема Слободата на медиумите стискаме, е една од работите. Стискаме палци да тоа веќе конечно се случи. Ние сите се фаќаме сами себе кога сме дома се однесуваме сосем да кажам нетолерантно или слично. Меѓутоа кога излеземе надвор од границите на нашата држава, ние сме и потолерантни и повнимателни и понасмеани и понасмеани културни и покултурни секако. Значи таа хоспиталити нас не ни недостасува. Не случајно сите туристи и гости кои што доаѓаат затоа што јас потекнувам од туристичкиот сектор, бизнис сектор, сите викаат вие сте прекрасни, вие сте толку хоспиталити, вие сте толку позитивни луѓе. Редок случај да не кажа. А кој што е камаја кај нас не постои, а кон сами себе и кон нашите најблиски сме нетолерантни. Идејќи утро во вашата емисија, стојам на семафор, ми свират. Ајде, зошто не тргнуваш? Значи, тргнува е само од тоа колку сме ние нестрпливи и нетолерантни кон нашиот, како да го кажам, пријател совозач. Така е. Кој што те, не Боже, може се да се случи. Мислам дека на крајот на денот мирот ќе го најдеме, ако најдеме во себе сила за повеќе толеранција. Кога ќе си легне човек на вечер, ако при тоа не си изнервирал на семафор, не си изнервирал со децата, не си изнервирал со комшиите, веројатно помирно ќе заспиеш, пошто тој стрес не си издржува, на вистина. Ама како не? Постојано да си под некаква нетолерантна тензија. Ево што нешто читам, вели. Едно најсилните оружја во конфликтите помеѓу луѓето е нетолерантност, а контекстот во кој чувствуваме дека сме приморани да го трпиме злото, значи има влијание врз целокупната наша личност и лесно не прави избувливи, бунтовни, неприлагодени, но и нереализирани. Точно тоа. Точно тоа. Треба да се работи, многу треба да се работи. Тоа Сонја што го кажа дека мора да имаме национална стратегија која што ќе се гради врз основа на онаа стратегија за подемократско општество во кај нас и паралелно некако да ги движиме работите и пак ќе кажам ние не сме лоши луѓе. Племените луѓе сме, само малце треба да го... Значи имаме основа за да бидеме потолерантни. Имаме, знаете што, образованието тука многу апсолутно може да повлие. Заради тоа што јас искрено да не видам погрешно сватена, не знам дали утре некаде во нашите основни или средни училишта ќе има бар еден час или нешто слично. Каде што ќе се говори на смислени теми. Може би индивидуално некоја професорка, професора. Да не забравяме сега мала дигресија на моментот. Финска ги забрани училишните предмети пред некој ден и вела дека ги детектира децата или лоцираат на млади возраст. Каде што имаат проблема афинитети и така натаму. И ќе го пратат и ќе го усовршуваат, ќе го потикнуваат неговиот афинитет. А вклучувајќи ги овие да речеме социјални алатки, некои да речеме толеранција, ете дискриминација и така натаму да го сватат од мали нозе. Системски мораме да работиме заради тоа што знаете што? Ние живеевме во едно општество каде што некако остававме премногу можеби на самосвеста кај луѓето. Меѓутоа, светот не функционира на самосвеста. Системот функционира на систем, каде што има систем, каде што има закон, каде што има казни, ред и поредок. Апсолутно да. Ја сакам да напоменам, мојата керка учи во Јаха Кемал. Така? Значи, знаете, Јаха Кемал е турско училиште со македонски капитал, учат македончиња, турчиња, од сите националности. Вие немате представа каква е таа една хармонична атмосфера. Значи, мојата керка не дозволува јас поинако да се израснам за албанците, освен албанците. И понекогаш, за жал, кога ќе ми се испушти да кажам поинако, она вика повеќе да не сум те слушнала. Значи, системот, меѓутоа, системот, луѓето го прават таму системот. Така. Они ги учат децата на таква толеранција, верска, расна. Значи, они зборуваат за црнците, зошто црнците, сега уча има, ова само у контекст на ова, уча за Мартин Лутер Кинг. Ние спремавме цел проект за Мартин Лутер Кинг. Значи, они не сакат да слушнат нешто апсолутно неквалитетно, да кажам, за црнците, заради тоа што ние може би сме со некакви предрасуди или со нешто слично. Системот на образование, системот на култура
и системот воопшто како како систем на вредности апсолутно мораме ние да го изградиме за да можеме да се да бидеме да се слушаме и да се почитуваме. Па да не биде се така црно. Да. Добро, сигурно. Да, сега ја слушам Сонја како зборува и си го враќам филмот во детството моја, па колку тогаш сме биле кон многу работи нетолерантни. Апсолутно. Значи дека тогаш различностите па воопшто нели тогаш беше некако чудно да видиш луѓе со посебни потреби, на улица. Да, тоа беше страшно. Да речеме со различна сексуална определба. Па се реагираше осудасно и се осудуваше. Сеќавате ли дека дури беше срамота порано да се признае дека си посвоил дете? Да. Сега тие работи се сменети. Значи не е дека не одиме напред. Малку да, затворивме, не е веќе така стигматизирано општество. Треба мал предизвик, односно така да се потурнеме некако. Треба, побрзо треба побрзо, да одиме. Да. Да. Убаво споменате дека некако последнава година две ја чувствуваме таа некако само си. Да кажам дека денеска Хелсиншки комитет организира единствените секоја година организираат хуманитарен марш. Оваа година е мислам дека посветен на луѓето со попреченост. Така да тргнува од музеј на град Скопје, улица Македонија и завршува во Жена парк. Да, супер. Денеска, како и да е, вие сте на одличен план. Пат да го промените ова од корен, да се надиваме дека ќе допре само една година, јас сум нека. До онаму каде што треба, а тоа е до секоја една единка и до секој еден човек. Режија не велат вака, јас не велам 20 минути кога помина. Е, затоа ќе ве поканиме малку пообемно да ја опфатиме темата. Па вака од сабајле до вечер да се правиме едно маратонско нешто, некој наше часовно. Само да прашам, дали на оваа тркалезна маса се поканети луѓе или може да дојде да може да може да ги поканиме. Може да ги поканиме гледачите, значи во Holiday Inn утре од 1 часот, од 13 часот до 15 часот. Да не забораваме фантастичен избор на соговорнички. Благодарам. Во случајот јас кога ги споменавте како мотивациски говорници, мислам дека ќе бидат во текот на утрешниот ден. Ќе видиме и ќе видиме што заклучоци ќе произлезат и може би ќе споделиме, ќе имаме прилика. Само да кажам дека и вие медиумите играте голема улога. Да, апсолутно. Да не ги отварате вашите емисии за вакви теми, джабе е се. Така, ви благодарам, бидете така прекрасни како што сте. Се гледаме за куса. Не, требаше да почнеме, Викторика, чекај да ми дадете инспирација. Ајде прво да го откриеме гостинат. Чекај, ти можеш да се, знаеш, ти можеш полека. Ајде. Може? Ајде, зашто не? Микс ќе оди. I won't lie to you. I know you just not right. Tell me that I'm all sit on your face, baby, you wanna. Не знам како беше, ама ќе ви пејам до утре сама. I know I can treat you better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. Tell me why I'll be wasting time on all your wasted crown when you should be with me instead. Baby, I can treat you better than he can. Oh, oh, oh. You down. Just know that you won't have to do this alone. Promise I'll never let you go. 'Cause I know I can treat you better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. Tell me why I'll be wasting time on all your wasted crown when you should be with me. Tell me I can treat you better, better than he can. Oh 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 oh, better than he can. Oh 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 oh, better than he can. Oh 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 oh, better than he can. Oh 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 oh.
kaže druga pesma od Čago. Holding me back, nothing holding me back. There's nothing mercy. Holding me back. Ovo će Mercy? A... Na lice mesto, ne, nema kaj na spremanje. Da li je to? Attention? Ne, čekaj, čekaj, Eva Mercy. Samo da dobije ovako. Zagrevanje. Baby, I can treat you better. Baby, I can treat you better. No, I can treat you better. All your time. Better than you can. Oh, oh. Време беше да завършим. Да завършим. Инако мора да признаеме дека Шон Мендес триумфираше во неделата вечерта на најновите MTV EMAs. Ги собра со награди, да. Се чудам дека Тейлор Свифт не... Викторче, хелло! Значи, ние се... Ние да се поздравиме. Добре ни дојде. Извине, јас трябваше микс да свирам, ама некако не мидеше следна од Шон Мендес. Ако, накрај ќе завршиме суштина, веќе напред, да. Ке се изнасириме. И неко, не знам дали ги гледаше новите MTV и EMAs. Не бе, можна да ти кажам. Фантастично беше, мора да признам. И меѓу другото, драго ми е дека оваа година триумфираше Току Шон Мендес како млад артист. А од девојките? Од девојките Дуа Липа освои награда. Браво. Тука беа Юту, наше чупе. Еминем, наше чупе. Наше чупе. Да. Наше чупе. Така што ми е драго дека повторно се дава шанса на младите музички артисти. Ки ќе потсетиме дека дел од истите тие теми ги свириш и ти дека во својата болата. Јас мора да признам дека мора да признам дека неговиот Инстаграм профил, па и неговиот Facebook профил и така натаму ми се често мета на гледање бидејќи јас сум фан негов. Да, бидејќи тоа што го постираш, дали како песна, дали како не знам, нешто му текнало во нокните часови си го отворил. Го си го пее, го микса, па дури и хип-хоп нешто пред некој ден да. Видов. Да. Се глупира. Знаеш дека треба знам да се глупира. Тоа е тоа. Треба да не вклучиш во некој следни проект. Ја Елена мислам дека се. Сакате? Сакам. Ова пуштаме рака. Сериозно? Па, Ева, да, што, да. Дај рака. Чекај, еве рака. А третиот да се знае. Да знаеш дека ти дај. Имаме и сведок, односно цела Македонија ни е сведок. Да знаете. Виктор versus Елена и Марко. Договорено. Се случи нов видеозапис за песната Во срцето. И овој пат, што е во срцето на Виктор овој пат? Овој пат имаш голема аплоз за текстот. Има многу работи во срцето на Виктор. Јас не знам како му изгледам на луѓето. Мислам, добро, денес знам дека ви сум чуден со Мустаков, али дека Мовембер. Морам да испочитувам. Еден месец имаме ние мажите, треба да се испочитувам. Може да им изгледам поинаку на луѓето, меѓутоа стварно сум емотивен тип по природа, иако не покажувам. Си знам, стално викам, си знам јас. Не знам, не мора другите да знаат, па ние се Елена утрово си кажаме, знаеме да се исплачеме. Тоа никогаш е вентил на човек. Плачковци сме. Да, мене вентилот ми е музиката. Јас кога ќе осетам нешто, многу често се случува како и во песнава, да осетам нешто пред да се случи. И првите две строфи ги почнав да ги пишам, мислам се работи за случка што ми се случи неодамна. Иако читав некои весници, тоест некои портали таму пишеле за нешто што многу одамна заврши, али нема врска, не. Уште не знам, да уште поврзува такви работи. Нема врска, се работи за нешто што неодамна се случи. И уште не беше случајно, аз веќе го почнав текстот. Првите две строфи ги имав напишано како. И не мислев дека некојаш ќе ги извадам, пошто често знам кога ќе осетам нешто така, си го напишам и тоа веројатно никојаш да не излези. Арно, ама се случи случкава и третата строфа ја напишав буквално од порака што ја добив. Значи првите... Преко SMS порака? Баш така? Не SMS, Instagram порака. Аха. Да, денеска абсолютно. SMS пораката мислам дека е замината во историја работа. Буквално првиот дел од третата строфа е напишан, са не е цитиран скроз, пошто немаше рима кој беше цитирано, ама тие се зборовите истите скроз. Само ги преуредив. И толку не ми беше, дури не ми ни беше битно. Ама ти се поклопи со концептот кој што ти го беше. Така, скроз. И толку дури не ми ни беше битно како музиката ќе испадни, како ќе испадни спотот. Не се ни замарав, спотот е снимен во 3 сати буквално.
измонтирани во 3 сати, значи за ниедно време го суредив. Битно ми беше да излези пораката надвор. Дури не ми ни беше битно кој как што ќе мисли за песнава, битно ми беше да чуе личноста што треба да што треба да чуе. До толку ми беше моментот така, викам сега ќе го направам ова. И ја го планирав сосем нешто друго, мислам друга песна имав во план. А сериозно, кој знае кога се горде да, сега личноста што тоа мислам, дали личноста која што ти ја пиша пораката, ти пиша сеа ќе ти гаја. Дали знае дека е? И беше, знае. Не може да не знае, мислам, тоа е... Добро. И најако е што толку коментари и пораки до сега за ниједна песна не имам добиено, кога ќе добив за ова, а уопште не си ни замарав дали некој ќе бенди се или не. Значи, тоа беше... Моментална чиста инспирација, си ја преточи во видео. Да, скроз. И веројатно осетја народот дека е искрена емоција и веројатно многу луѓе се пронајдаа во приказната. И сериозно, до сега толку луѓе не ми пишале за песна никогаш, јас дури бев на чудо, онака. Не. Очекував дека е друг стил, дека повеќе е на рап, дека ова, она, дека ќе ме коментира дека ваму таму испадна на крајот. Тогаш поздрав до девојката, која што го напишала текстот и која што го изменивирала Виктор. Морам да се заблагодарам. Треба да потпишам веројатно во ЗАМП, не знам реално, пошто има дело од текстот. Да, иначе не ми пиша девојката. Повторно, само имаше, бидејќи на тој ден, неа врска, ептен ќе спами очигледно, да не правиме реклами. Битно, ден потоа, веројатно стигна приказната некако до неа. Имаше еден лайк на нешто што споделив од некој медиум што напишал. И имаше еден лайк на третата строфа што имам на Инстаграм, пошто... Тоа ти е, да. Знаеш така што да, си ги свати работите. Така што доволно беше, не требаше ништо поке, само ми беше битно да знам. И ништо поеге, от тоа што неам вакво, неам збор чуено од личност. И супер е што неам. Битно, да. Важна, интересна приказна во секој случај. Интересно како ти се споило целата оваа песна, целата оваа нумера. Да, како не. Не за джаве викаат. Пази шо преш кој ќе се дружиш со уметник, пошто особено со некој што пишува. Не знаеш кај ќе... Се завршува некој. Што ќе биде изворна мотивација? Многу често се случува кај вас се тоа во некои досни часови, моментално некаква инспирација добиваш и пишуваш. Да, па види, научно, мислам научно, докажано, не дека некој зел да се замара со тоа, меѓутоа, најдобро размислува, особено уметник, тогаш кога е се тив, јас кога надвор врни или има сонце или има галама, не можам да, сам можам да работам. Ама не можам нешто посебно да стварам, тоа што пошто мозокот ми е кој кае на кафе, кој шо прави, сакам да одам негде, ми се јади, ми се пие. Каде го снимавте спотот? Спотот е снимен во Ќош, поздрав до дечките од кафичот Ќош, кој ми излегува во пресред, сосем случајно испадна, се договориме, јас имав нешто друго, мислам, други локации во план. Ама се поклопи текстот со музиката и видеото, баше така субтилно интересно. Ептен беше, мислам, имав друга, некоја замисла која веројатно немаше да излези, немаше убаво да залепи на приказната, и седнав на кафе во Ќош, онака, сосем случајно се видам со другарчињата. И правевме муа, бе, кај си тргната, бе, викам, тргнат сум да договорам локација за спот, па шо не снимаш овде, јас седам таков, дремам. Викам, простор ми треба, стан некој, па вика, имаме стан горе што ќе биде накнадно хостел или хотел нешто. Во имина? Ама не е направен, е празен. Викам, тоа ти одговара. Тоа да го барав, немаше го најдам. Одлично. И се погодивме. И супер испадна на крајот, баш беше онака таман за целата приказна. Многу на брзина сето тоа се сними и супер испадна. И морам и да се заблагодарам до девојчината, до Моника, до Сара и до Вики. Имаше некој период, вели, ако некој моментално вика промовира македонска женска убавина, вика, тоа е Виктор, вика, во својата спотови. Драго ми е што така, ета плуго. Браво, за прв пат го служам. Тоа го слушнав и од твој пријатели колеги. Треба да го најавиме и видеозаписот. Да се отсвириме уште малку. Имаме таману, уште 5 минути мислам дека имаме. Така, режија?
Уште 4-5 минути. 4-5 минути е на номера таман. По која саде за тема? Вака, бидејќи знам дека е нова од Чарли Пут, таа ни беше... Ама чеки, нешто што си знае. Се готираме да испее нешто што може би не ти лежи или било како. Не сум ја чул. Attention? Не сум ја чул. Оставаме на тебе, сериво. Така што нешто што знам. Кажете ми што знам, може да ми га? Се знаеш. Ајде, ти не знам. Од моите? Од твоите. Не знам. Сагате новата да ви е из... Може. Може и тоа. Така да пробам да рапувам и да свирам. Може, ајде. А подо се пак ја уживате и со спотот. Не знам зашто толку брзо ја пошто. Намали темпо. Каде си? Со денови не знам јас каде си. Во последно добивам повеќе чувства од овие 4 зидови. Што ли се промени? Што ли ти влезе во глава и победи се? Што имавме се, што кажавме полека останува само во спомени. Се побледи, погледи, се повеќе мол, се повеќе повреди. Што ли се случи да не ти ни дојде да пишеш, да прашаш бар како си? Мислев сме искрени, ти кажав стопати што и да биде, ти кажи ми доволно големи сме. Да решиме секакви грешки и проблеми. Одбираш мол, не сече во градиште, одбираш мол. Подари в душа, но сепак ти сакаш да газиш на стариот волк. На стариот памти, да одел по патот бар милион пати. Секогаш пати за луѓе што не заслужуваат, сепак им отварам врати. Ей, повели, влези, седни, чувствувај се, кода си дома. Јас ти го давам и моето срце, ти наместо љубов го ставаш под нога. Ама до кога? Која си ти со моето време да си играш? Живот те троши како конец од на игла. Не ми го земај срцето, ако не геш да си во него. Не ми го земај времето. Ако сакаш да си ми на то, не ме лажи ако не ме љубиш, не ме мачи ако не се трудиш, не ми го земај времето, не ми влегуе во срцето. Зборови, зборови, само се празни изговори. Можеш да кажеш што сакаш, но делата делат на порази победи. Е, стварно ме повреди. Ако тоа го сакаш, е, стварно ме победи. Знаеш, веќе не те гледам исто, дури и мене ме промени. Не се ни потруди, да прашав, но не ти се трошеа зборови. Кода сум човек од улица, ти не ни сакаше ништо со мене да споделиш. Не остави така во себе да патам, не должен на цена да платам. За рова го заслужи, поти се грижам, сум добар, те сакам, не ишне те сваќам. Што ли ти плаќам? За убави спомени, долг ли ти враќам? Зар треба да бидам дебил, ко некој што бил, за ти да ме сакаш. На чувства да газам, со се да те варам, без престан да тепам и карам, да газам на секој мој збор и пијан и кьор, на секоја втора да барам. Така ќе бидеш ли срекна? Или ќе си пушнал? Или можда од премногу грижа си дозладим фијете? Наједнаш изгуби чувства. Нека ти служи на чест ако воопшто ја имаш. Не би ти посакал да минеш ваква зима. Не ми го земај времето, ако не геш да си во него. Не ми го земај времето, ако сакаш да си ми на то. Не ме лажи ако не ме љубиш, не ме мачи ако не се трудиш. Не ми го земај срцето, не ми влегуе во срцето. Ми пиша се, направи все, за да те оттргнам од себе. Небитно што чувствуваме, вака е најдобро за мене. Не се поврзувам со никој, се ни се случи во погрешно време. Фала за се, јас те почитувам баре за кафе во секое време. Чекај, молим, чекај бе, застани кочи. Ти ли ми збореш за почи? Девојката која ме лажеше додека кола ме гали и гледа во очи. Кога те барав, те немав со денови недели, може би и месец дена. Сега ми велиш, барај ме слободно кога сакаш, а го ти требам. Толку ти стега, дури и душман да бевке ми кажеше право во лице. Да ми го кажеше ова во старт, сега ќе бевме срекни сите, Фелисе Ло Куатро. Како ли успеав да го занемарам фактот, дека со причина повара песнава да ја снимам пак, но ако... Јас разбирам се, се ќе се случи во животот вред, но никогаш нема да сватам со што ли го заслужи фладниот лед. Ме пушти да летам, па после ме турна во пекол да паднам, баш ми е криво што заради песна ќе те памтам. Така на тоа. Македонски чирон текст. Ла, удила. Е, никогаш ја немам вака. Значи, ова, така, знаеш дека име веќе ми стигаат пораки дечково растура. Тура. Фала многу. Значи, искрено фала ти кажувам. Знаеш дека ти си ниот почеток на утринското шоу. Е, сега вака ти правиме дефинитивно. Да. Те чувствуваме сериозно како дел од ова семејство. Знаеш и самиот дека имаш најголема поддршка. Ако имаме место за уште еден будител, тоа тука се со нас.
До реководителите. Значи, нека не слушна дефинитивно и буде до ке си музицираме со тебе, ке бидеш одговорен, може би повеќе за оној музички дел и слично, ама дефинитивно преди да те имаме. Работите кога спонтано се случуваат вака и на крајот... Идеја, гледаш од една идеја, од еден текст, што може да се случи од една строфа и така натаму. Се обидував да видам која е третата. Се видав која беше третата сега. Не знам дали со се рефренот или без рефренот. Ама тоа ќе го изгубам. Зато застанав малце за да назначам третата. Да, ама што го знаеме. Знаеме, добре. Тоа е, сватено. Супер. Продолжи со добрата работа. Ова, мислам дека годинава ќе си оцениме ние од оваа страна за тебе многу позитивна и многу квалитетна. Продуктивна и плодна, Бога ми, не остај буквално во било кој период од годината, барем по еден сингл ни понуди. Така. Вистина беше, можам да кажам дека сум задоволен од годинава, конечно, пошто предходните години ги трошев поке на други работи отколку на својата музика. Меѓутоа, ќе има уште една песна до крајот на годината, обавезно. Некоја Крисмас сонг заслужува. Па да ти кажам, некако сум поке на друг муд сега. Ама? Нека биде и такова. Не знам што ќе излези до крајот на годината. Што и да излезе, тука сме за поддршка и за... Ама ќе биде уште една песна и се надевам пролетва конечно ќе излези вториот албум. И ќе се... Бидејќи се дружим. Нелена, не спомнав за 40-ти година ни се ближат новогодишните празници. Ако ќе си правиме жулка, ќе се собереме и некој 10-ти година пред 31 декември рачуне да имаме. Count me in. И знаеш како била? Older but wiser. Како стануваш повозрастен, стануваш и помудар. Тие сме. Тоа сме. Ето, очекувајте новитети од ова трио. Да знаете. Да, фала уште еднаш, Виктор, прекрасен како и секогаш. Ке го погледнам како за крај на нашето денешно дружење и с видео записот за ова што сега го слушнавте. Прекрасна нумера, јас се останав онака буквално забезикната. Занемени, така, апсолутно. Секоја чест, ја слушаме во срцето на Виктор Апостоловски, а после следува Марија Танасовска. Чао, Македонија. Или можда од премногу грижа ти стосади фијете. Наеднаш изгуби чувства. Нека
че с таково общо я имаш. Не би ти посакал да минеш ваква зима. Не ми го вземай сърцето. За да те оттръгнам от себе, не битно, що чувствуваме. Пака е най-добро за мене. Не се повързувам со никой, се ни се случи во погрешно време. Фала за се, аз те почитувам, баре за кафе во секое време. Чекай, молим, чекай, бе, застани, кочи. Ти ли ми збораш за почи? Девојката која ме лажеше, додека кола ме кали и гледа во очи. Кога те барав, те нема в соденови недели, може би и месец дена. Сега ми велиш, барај ме слободно, кога сакаш, ако ти требам, толку ти стега. Да бев, ке ми кажеше право во лице. Да ми го кажеше ова во старт. Сега ке бев, ме срекни сите. Пели се Лео Кватро. Како ли успеам да го занемарам фактот, дека со причина побара песнава да ја снимам пак. Но ако, ако јас разбирам се, се ке се случи во животот вред. Но никогаш нема да сватам со што ли го заслужи хладниот лед. Ме пушти да летам, па после ме турна во пекол да паднам. Баш ми е криво што заради песна ке те памтам. Не ми го земај срцето, ако не геш на сивот.